Фирмата изведувач на градежните работи на новиот мост на реката Драгор кај Довледжик информира дека утре ќе се асфалтира овој мост. Од Стентон градба вела дека со цел изведување на градежните работи, улицата Довледжик за сообраќај ќе биде целосно затворена во периодот од 7 до 24 часот на потекот од кружниот тек и педагошкиот факултет па се до мостот на реката Драгор. На 13 јануари со поставување на соодветна сообраќајна сигнализација започна пренасочувањето на сообраќајот, а со тоа и подготвителните активности за изградба на мостот на реката Драгор кај Товледжик. Тогаш градоначалникот на Општина Битола Тони Конјановски изврши увид на активностите на терен и беше запознат со начинот и постапките за натамошна изведба. Тогаш беше соопштено дека изградбата на мостот за патниот сообраќај на реката Драгор на улица Довледжик ќе биде челична конструкција во должина од околу 30 метри со 4 коловозни ленти со вкупна ширина од 13,1 метар. Дополнително ќе се одржи два тротоари со ширина од по 4 метри, наменети за велосипедски патеки и пешачки патеки. Средствата се обезбедени од ТАФ програмата за инфраструктурни проекти во вредност од 50 милиони 150 илјади денари. Предходно со цел да нема застој во сообраќајот беше изграден времен премин, односно девијација во функција на изведба на мостот во вредност од околу 9 милиони денари. Овој пат со пропусти за пренасочување на сообраќајот на патот Битола-Ресен, Битола-Педистер беше во функција во периодот на изградба на челичниот мост на улица Довледжик за премостување на реката Драгор. Девијацијата е со должина од 322 метри. Летос катаму беше и вице-премиерот Битики. Рече, имаме добра вест за жителите на Битола. Изградбата на новиот мост на реката Драгор кај местото вика на Довледжик се финализира, со што конечно ќе се реши големиот проблем кој се јавуваше со стариот мост. Рече тогаш вице-премиерот Битики.